Откривање и пренос на моштите на светиот Стефан, архидјакон и првомаченик. Кога злобните евреи со камења губиле светиот Стефан, неговото тело го оставиле кучињата да го изедат. Но поинаку сакала Божијата промисла. Телото на маченикот лежело на отворено место под градот една ноќ и два дена, а втората ноќ дошол Гамалил, учителот на Павле и таен Христов ученик, го зел телото, го однесол во Кафаргамалу на својот имот и таму чесно го погребал во една пештера. Во истата пештера Гамалил го погребал и својот пријател Никодим, кој плачејќи над гробот на Стефан се упокоил. Тука Гамалил го погребал и својот крстен син Авив. И според своето заветување и самиот Гамалил бил тука погребан. Од тоа време поминале векови и никој од живите не знаел каде е погребано телото на светиот Стефан. Но во 415-та година, за време на Ерусалимскиот патриарх Јован, Гамалил трипати му се јавил во сон на свештеникот Лукијан и подробно му раскажал се за погребувањето на сите споменати, укажувајќи го точното место на нивните заборавени гробови. Возбуден од тој сон, Лукијан му кажал на патриархот и со негов благослов отишол со луѓето и ги откопал четирите гроба. Гамалил веќе му рекол во сон кој е чиј гроб. Силен благопријатен мирис од моштите на светителите ја исполнил пештерата. Тогаш моштите на светиот Стефан биле свечено пренесени на Сион и тука чесно биле погребани. А моштите на останатите биле изнесени на еден брег погоре од пештерата и тука во една црква биле положени. Многу исцелувања на болни се случиле тој ден врз моштите на светиот Стефан. Подоцна тие мошти биле пренесени во Цариград. Така Господ го овенчал со голема слава оној кој прв за неговото име крвта своја си ја проалеал. Свети Блажен Василий Јуродив Московски. Татко му се викал Јаков, а мајка му Ана. Во својата 16-та година се предал на подвигот јуродивство и во тежок подвиг издржал цели 72 години. Живеел се на се 88 години. Одел бос, гологлав и во партали. Немал никакво постојано пребивалиште. Ги исправувал грешниците, ги укорувал големците, пророкувал вистинито, имал видения на далечина. Откако доволно истрпел од гладот, од студот, од навредите човечки, блажениот Василий ја предал својата света душа на Бога. На погребот му бил царот Иван и митрополитот. Погребан е во Московскиот храм на Пресвета Богородица, кој подоцна е наречен со неговото име, а се наоѓа на црвениот плоштад во Москва. Овој празник спаѓа во редот на неподвижни празници и секогаш се празнува на истиот датум. Самите себе си и еден со други си от на живот на Христа Бога да го предадеме. Господи Боже, Содржител, единствен свет, кој примаш пофалната жртва од оние кои што со сето срце те призиваат, прими молитвата и од нас грешните и принеси на Твојот свет жртвеник.